Во вторник во сите основни и средни училишта започнува второто полугодие од училишната 2014-2015. Сè е подготвено за продолжување на наставата без никакви проблеми. Директорите на сите основни и средни училишта денеска се сретнаа со градоначалникот Чадиев, претставувајќи ги преостанатите активности од наставната програма. На оваа средба, значи, со директорите се констатираше дека во сите основни и средни училишта во општина Велес наставните планови и програми се реализирани во целост, а успехот ќе биде забележан во извештаите кои што се изготвуваат. Од нивна страна бев и известен дека не се детектирани посериозни проблеми кои можат да го доведат во опасност стартот на учебната година, а и училишните објекти се хигиено-технички подготвени за да ги дочекаат учениците на првиот учебен ден. И во второто полугодие интензивно ќе се работи на подобрување на квалитетот на наставата и условите за нејзино следење во корист како на учениците, така и на наставниците. Во таа насока предвидени се и низа обуки за наставниот кадар, подготвени за работа се и ученичкиот дом и детската градинка Димче Мирчев. На оваа средба со директорите на училиштата беше и фокусирање на воспитно-образовната работа на училиштата и мерките за нејзино перманентно подобрување со следење обуки и примена на нови позитивни практики во текот на наредниот период. Во вторник во училишните клупи се враќаат 6800 ученици, од кои повеќе од 4000 во основно и околу 2600 во средно образование.